je to svetlina ta zlatevnina sveti i sveto stala preko nego, no sveto neko poznano sveto neko pozna kojke to povika ime to Isusovo nema da vidiš do veka. Tatko moj, ti благодарам што и во овој ден пред тебе коленичам. Го повикувам името на Твојот Син Исус, кого го даде затоа што не возлюби, да ни покаже како се стигнува до Божиото Царство Небесно, како се простува, како не се осудува, како се љуби, како се прифаќа Божијата волја, како се покајува. Татко мој, јас имам Татко Небесен, кој го даде својот Син Исус и ја пролеја својата света крв за секого од нас. Плати за нашите греови и ни дава сила да се исправиме и да чекориме во Твојата праведност, Татко мој. Зборувај денеска низ мене, Ти врши ги делата, нека секој збор што ќе излезе ги допре сите оние кои се отворени, ќе го отворат своето срце за љубовта. Те сакам, Господи Исусе Христе. Ти благодарам за се. Слава Ти, Исусе. Нека биде волјата Твоја како на небото, така и на земјата. Лебот наш насушен, дај ни го и денес и простини ги долговите наши. Простини ги, лебот наш насушен. И простини ги долговите наши, како што и ние им ги простуваме. Сега уште ние да научиме како се простува вистински од срце. Како се простува. Како Исус им прости на сите. Како Исус на крстот рече, прости им, Татко. Не знаат што прават. Трета книга Царство, 17 глава, и пророкот Илија, тесвитиецот од галатските жители. Интересен е моментот зошто македонците го слават Илија, кој е старозаветен пророк. Знаете, ние зборуваме сега за Илија, а на јазикот на соседниот народ, кој го негира нашето постоење, се вели Хелиос, Илиос, значи сонце. Не, ние зборуваме за жив човек. Илија. Илија пророкот Исусов, пророкот на Таткото Небесен. Значи, Илија, тесвитиецот од галатските жители, му рече на Ахава: жив Господ, Бог Израелев, пред кого стојам. Тоа е добра позиција, да застанеш пред живиот Бог, Таткото на сите. Ние сега зборуваме по Новиот Завет, по Исус, Отецот на сите. Татко наш, небесен Татко. Македонците го нарекувале Драј Патер, добриот Татко. Жив Бог Израилев, пред кого стојам. Во овие години нема да има ниту роса, ниту дожд, освен според мојот збор. Значи, пророк Илија ја најавува Божијата казна за чудото со лебот и за зејтина, за воскресувањето на синот на вдовицата, насловите. Божијата казна зашто тие му се поклонија на Баал. Го оставаат Бог. И потоа ќе додат и ќе викаат: Боже, зошто не остави? Кој кого го се? Потоа Господ му рече: тргни од тука. Значи, Господ му зборува на Илија. Не, ова е старозаветно, значи трета книга Царство 17. Во Новиот Завет ние зборуваме за Татко. Тргни од тука, сврти се кон исток и сокри се при потокот Хорат кој е спроти Јордан. Од тој поток ќе пиеш, а на гавраните сум им заповедал да те хранат таму. Тој отиде, постапи според словото Господово, отиде и остана при потокот Хорат кој е спроти Јордан. Послушност на Бог. Послушност. Гавраните му донесуваа лепи месо наутро, лепи месо навечер, пиеше од потокот. По известно време потокот пресуши, бидејќи немаше дожд на земјата, тогаш Господ му рече. Знаете, кога вие ќе работите за Царството Божјо, кога ќе го објавувате Евангелието,
кога ќе му го посветите животот и ќе му го предадете, тој ќе надополни се што треба. Тој принцип, ноќеска, например, имав некоја тежина и се помолив во стомакот. Се помолив, може би се преработев претходни дени, сонцето ме опали, качував фрижидери. Еден фрижидер качував од горниот спрат на куќата долу, другиот го спуштив долу и пак повторно, бидејќи не ми работеше фрижидерот, потоа го помолив да го поправи фрижидерот. Потоа денешка фрижидерот почна да работи, исправам дека штекерот не работи. И, значи, имам тежина некаде пред полнок. И само реков, татко мој, во името на Исус, испрати оган небесен да изгори се што не е од тебе во моето тело. За 3 минути слегов доле и излезе тоа што сум го јадел. Го повратив. Потоа по 1 час, 2, силна болка ме разбуди во десната нога. Грч, жива вода, течеше од мене вода. Исусе, повторував, Исусе, Исусе. Станав, се истуширав, легнав пак и еве сега снимам завет. Мојот доктор. Знаете, кога ќе научите да живеете во заедништво со Таткото Небесен, тогаш вие ќе се навикнете. И сега снимам завети. Те сакам, Исусе. Го разгласувам Царството Божјо. И сега, тогаш Господ му рече, стани, оди во Серапта Сидонска и остани таму. Господ ќе ти каже што да направиш. Дали ти ќе послушаш твојот избор? Јас си заповедав таму на една жена вдовица да те храни. Господ му вери на Илија. И стана тој, отиде во Серапта, кога дојде при градските порти, ете таму една вдовица жена собира дрва. Тој се обрати и рече, донеси ми малку вода во сад да пијам. Таа отиде. Ите, израелците знаеле дека од време на време доаѓа луѓе испратени од Бог. Таа отиде за да земе, тој повика по неј и рече, донеси ми враце и парче леб. Таа му одговори, жив ми Господ. И сега ние го имаме тоа, жив Господ или жив ми Господ. Не колнете се ни во небото, ни во земјата, ни во Ерусалим. Да не се колнеш. Таа вика, жив ми Господ или живиот Господ. Живиот ми Господ. Аха, живиот Господ. Зборуваме за Господ кој е жив, вечно жив. Љубовта негова е вечна. Немам ништо печено, туку имам само грз брашно во ноквите и малку масло во масларникот и ете јас ке соберам 2-3 дрвца, ќе отидам да го приготвам тоа за себе си и за синот свој, ќе го изедеме тоа и ќе умреме. Таа веќе нема. Тој феномен да ти надополнува. И пак ќе се чудиме ние како. Ете сега објавив оваа година една книга, Пријател Божји, веќе се направи другата книга, Јавно зборување, кој исто така зборува за односот на Божјиот збор, и веќе се пишува и третата книга. Само треба да седнам да ја наредам, но чекам водство да не биде од мене. Значи се надополнува. Ќе го изедеме тоа и ќе умреме. Ќе умреме. Те сакам Господ, живиот Господ. Или рече, не плаши се, оди и направи го она што го рече, но најнапред направи од тоа мала пресна питка за мене и донеси ми. Те она го доживува како Господар. Господар. Значи, испратен човек од Господ, припадност. И ти имаат завет со Бог. Стариот завет, ги обрезуваат, нели, машките деца. И сега, а за себе си и за синот твој ќе направиш после. Значи, првен ни вели то последното брашно да го потроши, првен за Господ, за пратеникот од Господ. После за синот. Тој е принципот. Дали кој љуби син или керка повеќе од мене, во новиот завет го има тоа, не е достоен за мене. Првен треба за него да работиш. Јас станав првен и снимам завет. Не сум ни јаден. Не се грижам за моето здравје. Мојот доктор матичен е Исус Христос. Првин за Господ, затоа снимам завети, зашто вака вели Господ Бог, Израелев, брашното во ноквите нема да сврши и маслото во масларникот нема да се намали до оној ден во која Господ ќе даде дожд на земјата. Ако ти работиш за Отецот и за Царството Божјо, тој ќе ти надополнува, нема да те остави. Ако ти имаш доверба во Него, си му го предал животот, немој, не се грижиш за ништо. И не се грижиш за ништо.
Те сакам, Господи Исусе Христе. Таа отиде и направи така, како што и рече Илија, таа се хранеше и тој и синот нејзин извесно време. Маслото го снемувајте, како сега слегуваат книги. Едната книга ми ја помогна една сотрудничка од факултетот. Без ништо да ја кажам, таа инсистираше. Нека и намножи Исус во семејството. Слава ти, Исусе. Предходно бевме оттуѓени, но по еден мал гест на тоа што сум го ветил на Исус, да споделиме нешто заедно, таа сега одеднаш почна да помага. Така беше и овде, имав еден добар пријател во Маврово. Го прибра Господ. Тој служеше во овој дом, во Мавровската црква доле, во православниот храм. И овде, кога и да го викнев, ништо не земаше пари. Поправаше, знаете. Тој принцип. Брашното и ноквите не се свршуваше и нема да се сврши. Маслото во масларникот не се намалуваше според словото на Господа што он го изрече преку Илија. Потоа се разболе синот на таа жена, на домакинката, и болеста негова беше толку силна што тој не можеше да диши. Сега имаме ние корона, луѓето се плашат од смртта. Зошто се разболе? Па за Божја слава. Еве ќе видиме. Господ знае. Тогаш таа му рече на Илија: што имаш ти со мене, човеку Божји? Си дошол да ми ги наспомниш моите греови и да го умреш синот мој. Таа знае дека има греови. Па греови се вашите мисли кога вие не ги љубите луѓето, кога ги мислите лошо. Кој не го љуби братот свој пребива во смртта. Секој кој не го љуби братот свој е човекоубиец. Непростување е грев. А тој одговори: дај ми го синот твој, Илија. На вдовицата и го зеде од рацете нејзини, го однесе во горната соба, поблиску до Бога, каде што живееше, и го положи на леглото свое. Каде живееш ти? Во долната соба, во пештерата на земјата, или во горната соба, спремен да заминеш по повикот на небесниот татко? Те сакам, Господи Исусе Христе. Дај ми го синот твој, го зеде од рацете нејзини, го однесе во горната соба, каде што живееш, и го положи на леглото свое. Те сакам, Господи Исусе Христе. Па повика кон Господа и рече: еве го моментот. Господе, Боже мој, нека се врати душата на ова момче во него. Нека се врати душата. Воскреснување на умрени. По Божјата волја. Исус на едно место вели: ти секогаш ме послушуваш. Стани, Лазаре. Па повика кон Господа: Господи, зар ти на вдовицата при која живеам ќе и направиш зло, погубувајќи го синот мој, синот нејзин, Илија? Откако се спружи 3 пати над момчето, извика кон Господа и рече: Господи Боже мој, нека се врати душата на ова момче во него. И Господ го чу гласот на Илија, му ја врати душата на момчето во него и тоа оживе. Илија го зеде момчето, го симна од горната соба во долната во домот и го предаде на мајка му и рече: еве, син ти е жив. Жив Господ, жив син. Живеј во Исуса Христа. Слава ти, избери живот во Исуса. Тогаш жената му рече на Илија: сега на вистина дознав дека си Божји човек, дека словото Господово во твојата уста е вистинско, на луѓето се потребни чуда. Голема суша во целата земја, среќавање на Илија и Авдија, жртвувањето на Кармил и крајот на сушата. Откако изминаа многу денови, пак му рече Господ на Илија во 3-та година. И се помоли Илија на небото, и небото не доде дожд, и се помоли Илија и небото да е дожд по 3 години и 3 месеци. Те сакаме, Господи Исусе Христе, на небото е престол, земјата е подножje на нозете негови. Откако изминаа многу денови, пак му рече Господ на Илија во 3-та година: оди и јави му се на Ахава, и јас ќе дадам дожд на земјата. Илија отиде да му се јави на Ахава, а во Самарија имаше голем глад. Ахав го повика Авдија, управникот на дворецот. Авдија пак беше човек кој многу се боеше од Господа.
Кога Језавела ги истребуваше пророците Господови, Језавела е дух, може да биде црква, заедница, држава, доктринарни црква, која ги убива пророците Исусови, како што го уби Исуса, собственикот на лозието. Те сакам, Господ Исусе Христе, Господар, Рахма сам биреемен ремераменеха. Слава ти, Господ Исусе Христе. Слава ти. Слава ти, Исусе. Кога Језавела ги истребуваше пророците Господови, Авдија изеде 100 пророци и ги криеше во пештери по 50 луѓе и ги хранеше со леп и вода. Јахав му рече на Авдија: тргни по земјата, по сите водни извори, по сите потоци на земјата, може би некаде ќе најдеме трева, за да си ги нахраниме коњите и маските и да не се лишиме од добитокот. И тие разделија меѓу себе земјата за да ја обиколат. Ахав тргна одделно по еден пат, Авди тргна одделно по друг пат. Кога Авди врвеше по патот, ете го пресред му иде Илија. Тој го позна, падна ничком и рече: ти ли си Господару мој Илија? Видете, тој паѓа ничком. Кој прима пророк во пророчко име, ќе добие пророчка награда. Кој прима праведник во праведничко име, ќе добие праведничка награда. Падна ничком и му рече: Господару мој Илија. Овој му одговори: јас сум, оди кажи му на господарот свој, Илија е тука. Тој рече: што сум виновен, па го предаваш својот слуга во рацете на Ахава, за да ме убие. Ако не го најдеш, зашто нема дошт? Тој сака: жив Господ, твојот Бог, еве го повторно, живиот Господ, твојот Бог, негов Бог. И мојот Бог е жив Бог. И татко, нема ни еден народ и царство каде што не испраќал Господарот мој да те бара. Сегде го барале, 3 години. И кога му кажуваа дека те нема, тој земаше клетва тоа царство и народ дека не можеле да те најдат. А ти сега велиш: оди и кажи му на Господарот, Илија е тука. Зошто ние го славиме Илија, знаеме ли? Илија ќе го најави второто пришествие. Тоа е Илија што треба да дојде. Второто Христово пришествие. Те сакам, Господе Исусе Христе. Култот кон Илија е во Македонија многу раширен. Дали е тоа на подсвесно ниво или е Божја волја? Како што јас велам, армакедонските слави за Фатија, второто Христово пришествие ќе се слави. Жив Господ твојот Бог, нема ни еден народ и царство каде што не испада. Ти сега велиш: оди и кажи му на Господарот, Илија е тука. Кога јас ќе си отидам од тебе, Духот Господов ќе те однесе. Тие знаат дека Духот Господов ги носи луѓето. Не знам каде. А ако отидам да му јавам на Ахава и тој не те најде, ќе ме убие, а слугата твој е богобојазлив од младини. И тогаш доаме: зар не му е кажано на мојот Господар што сторив јас? Кога Језавела ги избиваше Господовите пророци, како криев 100 Господови пророци по 50 души во пештери ги хранем со леп и вода. Видете, значи, владетелот на земјата, земниот цар, се поклонува на Језавела и на Баал. И има несреќа. Ти го покажува принципот. Не си во Исус, ти се случуваат одредени работи. Зошто се случуваат? За Божја слава и како аларми. Тоа е суштината. А ти сега велиш: оди и кажи му на твојот Господар, Илија е тука. Значи, тој ако не го најде повторно Илија после 3 години, ќе го убија. Тогаш Илија му рече: жив Господ Саваот, пред кого стојам денес, ќе му се јавам. Авди отиде да го пресретне Ахава и му јави. Ахав отиде да го пресретне Илија. Што Ахав го виде Илија, му рече: ти ли си тој што го вознемируваш Израилот? Ти ли си тој? Илија, видите, Илија го слуша Господ, Отецот. Ахав со Језавела и со Баал. Тоа е земното. Исус вели: ако требаше да слушам луѓе, апостол Павле, немаше да бидам Христов слуга. Што го вознемирува? Илија му одговори: јас не го вознемирувам Израелот, туку ти и татковиот дом твој, бидејќи ги презревте Господовите заповеди и врвите по валовците. Значи, секогаш кога си надвор од законот на љубовта, не оди добро. Прашање на момент кога ќе има удар, ќе треба да платиш се што си правил во нељубов. Сега испрати и собери ги при мене сиот Израел на гората Кармил
и 450 валови пророци и 400 пророци од дубравата што се хранат од трпезата на Језавела, која ги убива пророците на Семокниот Отец. И Ахав испрати до сите Израилеви синови, ги собра сите пророци на гората Кармил. Тогаш Илија пристапи кон сиот народ и рече: уште ли ќе храмите на две колена? Ако Господ е Бог, со кој имате завет, врвете по него. Ако ли е Ваал, одете по него. Не можеш да бидеш и со Бога и со Мамона. А народот не му одговори ниту збор. И му рече Илија на народот: само јас останав пророк Господов, валовите пророци има 450 души и 400 идолски пророци. И сега се покажува како ќе има отчитување. Може да биде тоа јавно, може да биде по извесен период да им се јави на одредени луѓе. Нека ни дадат две телења и нека се изберат едно теле, да го расечат и стават врз дрва, но оган да не подпалуваат. Јас пак ќе го приготвам другото теле, ќе го ставам врз дрва и оган нема да подпалувам. Значи, Илија жртвува и валовите и Језавелците. Тогаш повикајте го името на вашиот Бог. Им зборува Илија: јас пак ќе го повикам името на Господа мојот Бог, оној Бог кој ќе одговори преку оган. Он е Бог. И сиот народ одговори и рече: добро, нека биде така. На луѓето им требаат знаци и чуда. Потоа им рече Илија на валовите пророци: изберете си едно теле, пригответе го вие најнапред, бидејќи сте многу, повикајте го името на вашиот Бог и оган не подпалувајте. И го зедоа телето што им беше дадено, го приготвија, го повикува името на Ваала од утрината до пладне, велејќи: Вале, почујне. Но немаше ни глас, ни одговор, и тие скокаа пред звртеникот што го беа направиле. Како мали животинки, како непослушни деца по пазариштата. По пладнето Илија почна да им се подсмева и велеше: викајте посилно, зашто тој е Бог, може би се замислил или е зафатен со нешто, или е на пат, може би спие, така ќе се разбуди. Те сакам, Господ Исус. И тие почнаа да викаат високо, според обичајот свој, да се бодат со ножеви и копја, така што крв течеше од нив. Така ќе биде и на крајот, кога ќе паднете и ќе речете: Боже мој, зошто ме остави? Ти си го оставил Бог, одиш за Ваал, Језавела, одиш во светот. Така ќе биде. Мина пладнет и е се уште без неја, токму до вечерното жртвопринесување, но не се чу ни глас, ни одговор, ниту слух. Тогаш Илија те свитиесот им рече на валовите пророци: сега тргнете се вие. И јас да го извршам своето жртвено принесување. Тие се тргнаа и замолкнаа. Тогаш Илија му рече на сиот народ: приближете се до мене. И сиот народ се приближи до него. Тој пак го подигна урнатиот жртвеник Господов, кој го урнале со 12, зеде 12 камења, толку колку што се колената на синовите на Јаков. Јаков до 12 колења изгубени, загубени на Израелевиот народ. Колку што колената на синовите на Јаков, ако му Господ му рекол вака: Израел ќе биде твоето име. Ова е Стариот завет. Ќе изберам народ во Новиот завет 15:14, што ќе го прослави моето име, но ќе скасонував еден сон македонец. И изгради од тие камења жртвеник во името на Господа. Околу жртвеникот направи окуп што собираше 2 мери зрна за да се посеат. Постави дрва врз жртвеникот, го расече телето, го стави врз дрвата и рече: наполнете 4 ведра вода, поливајте ја жртва, сепареница и дрвата. И направија така. Потоа рече: повторете. И тие повторија. Тогаш рече: направете го тоа по трет пат. Тие го направија по трет пат. И водата се разлеа околу жртвеникот, а окопот се наполни со вода. Кога ја принесува вечерната жртва, пророкот Илија, кога вие македонци мои го славите, да знаете зошто, заради второто Христово пришествие, тој ќе го најави, се приближи, извика кон небото и рече: Господи Боже Израилев, Исаков, Аврамов, чуј ме, Господи, чуј ме денес во огнот, во пламенен дух, во распламтен дух. Бог е оган што согорува. Тој така согорува. Ја согорува твојата милостива жртва. Нека познаат денес овие луѓе дека ти си единствениот Бог во Израилот, дека јас сум твојот слуга и дека извршив се според твоето слово.
да извршиш се според Словото Негово во Новиот Завет, да ги љубиш сите, да им простиш на сите, никого да не осудиш, да се покаеш за секој греф и за гревовите на твоите предци, да ја прифатиш Божјата волја и да го бараш Царството Божјо и да го разглашуваш Евангелието на мирот. Слава ти, Господи Исусе Христе! Чуј ме, Господи, чуј, нека познае овој народ. Илија вели, дека ти, Господи, си Бог и ти ќе го свртиш срцето нивно кон себе си. Срцето мое треба да го свртам кон Отецот. Срцето да го свртиш. Што ти е во срцето? Бог не гледа на лице, на срце. И оган Господов падна, ја изеде сепаленицата и дрвата и камењата и земјата и ја голтна водата што беше во окопот. Кога го виде тоа, сиот народ падна ничку ми рече: Господ е Бог, Господ е Бог, Исусе те сакам, слава ти, Господе Исусе Христе. Тогаш Илија им рече: фатете ги валовите пророци. Излезе еден главен на една религијска група која навечер во 4 пуштаат на разглас и прогласи дека болеста што ја напаѓа епидемијата е мртва. После тоа се расшири епидемијата кај неговиот народ. После тоа се расшири, значи ти си во погрешен дух, синко. Можеш да викаш на разглас колку сакаш, еден ден ќе ти секне гласот. И оган Господов падна, ја изеде сепаленицата и дрвата, камењата и земјата, ја голтна водата што беше во окопот. Така ти ќе бидеш голтнат. Кога го виде тоа, сиот народ падна и рече: Господ е Бог, Господ е Бог. Тогаш Илија рече: фатете ги валовите пророци, та ни еден од нив да не се сокрие. Ги фатија и Илија ги одведе при потокот Кисон. И таму ги искла. Тоа е слика. Ти си заклан, самиот се колеш себе си со степенот на твојата нељубов, бидејќи срцето не ти е свртено кон Таткото Небесен. Илија му рече на Ахава: оди, јади и пи, зашто се слуша шумот дожд. Ахав отиде да јаде, да пие. Илија се искачи на врвот на Кармил, се наведна кон земјата, го стави лицето меѓу колениците своји и му рече на слугата свој: оди и погледни кон морето. Тој отиде, погледна и рече: ништо нема. Тој му рече: направи го тоа 7 пати. На 7-миот пат слугата рече: ете, од морето се крева мало облаче, колку човечка дланка. Тој му рече: оди и кажи му на Ахава: впрегни ја колата своја и тргнувај, за да не те испревари дождот. За да не те испревари дождот. Во тоа време небото потемне од облаци и виори, почна да паѓа силен дожд. Ахав тогаш седна во колата, заплака и тргна за Израел. А раката Господова беше врз Илија, тој го препаша крстот свој и трчаше пред Ахава. Трчаше пред Ахава, дури до Израел. Те сакам, Господи Исусе Христе. Слава ти, Исусе. Слава ти, Господи Исусе Христе. Ти си цар, Исусе. Ти благодарам, Господи Исусе Христе. Уште еднашка. Чуј ме, Господи, чуј, нека познае овој народ и овде во Македонскава земја дека ти, Господи, си Татко наш, Бог, и ќе го свртиш срцето нивно кон себе си. Кога? Па еден ден, кога ќе созреш ти, синко, од другата страна, бидејќи Он е почеток и крај. Он е првиот и последниот. Се е од Него и за Него се држи. Без Него нема ништо, нема живот. А дали ти ќе го свртиш срцето кон Него? Е прашање, се до оној миг, далеко од лицето Твое, без сила, во темнина. Благословен е оној кој доаѓа. Во името на Семокниот Отец. Исусе, те сакам, слава ти, Господи Исусе Христе. Мир вам до Божјо Царство Небесно. Брате мои, браќа и сестри, се случува Армагедонска битка, второто Христово пришествие. Вие можете, додека се уште имате глас и време, да повикате:
Господе Исусе Христе, дојди во моето срце и помогни ми. А потоа, прашајте го каде да појдам, или ти учи ме за Словото. Те сакам, Господе Исусе Христе, за да ги свртиш срцата, моето срце и срцата нивни кон себе, за да се собереме еден ден во Божиото царство. Амин. До Божио царство небесно за секогаш Исус, за навек Исус. Амин. Исусе, Спасителе, повикуваме името Твое. Исусе, Спасителе, повикуваме името Твое. Во него беше животот, светлина за луѓето, светлината за темнина свети. И светот стана преку него, но светот